По намалувањето на ДДВ-та, владата одлучи да ја намали и акцизата на горивата како антикризна мерка. Вие како еден од најискусните даночни експерти, да, тоа си е титула ваша, како експерт во даночната политика, кој е вашиот став? Кој ќе добие? Државата, ќе добијат граѓаните, ќе добијат компаниите? Јас се залагам за мерки кои одат на страната на буџетот, односно она што излегува од буџетот. Треба со буџетските политики, со соодветните политики кои ги подхранува буџетот, треба да се заштитат токму оние слоеви на општеството кои најмногу ги погодува. Не е прашање само собирањето на данокот во оваа криза, туку е прашање на тоа колку добиваат пензионерите, колку добиваат социјалните случаи, колку добиваат другите општествени слоеви као заштита од оваа криза. Значи, не мора ние да ги следиме во чекор, буквално така, развиените земји. Тие се сосема друга приказна во однос на даночната и буџетската политика. Дури не мора да ги следиме ниту земјите во опкружување, кои отприлика имаат исти даночни стапки или ист даночен систем. Но сепак, даночниот систем на Република Македонија е така направен за да ги погодува многу оние слоеви од општеството кои се со најниските примања. И владата, јас очекував токму тие да ги заштити со одредени мерки. Меѓутоа, на таа страна гледам дека се каснат со мерките или воопшто и ги нема. Може да изгуби, да претрпи штета сега буџетот од ваквите мерки? Не, или? Не, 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 не е во прашање во буџетот дали ќе се собере помалку или повеќе, туку кој ќе сноси најголемиот товар од оваа криза. Тоа е главната работа. Значи, ако фискалната политика води грижа за сите граѓани на оваа држава, тогаш требаше со редот на мерките да одиме малку поинаку, поинаку дури од другите земји. Односно, мерките да концепирани на тој начин да ги заштитат оние со најниските примања, кои оваа криза и најмногу ги погодува. Околу намалувањето на ДДВ на храната веќе се спомнува. Што мислите вие? Е, сега, јас сум секогаш против намалување на стапката на ДДВ. Јас мислам дека ние сме држава со најнизок буџет во Европа, сигурно, и дека ни престои период кога буџетските приходи треба драстично да се зголемуваат, доколку помислуваме на развојот. А клучно е дали остваруваме одредена стапка на развој или не. Не е битно дали остваруваме поголеми или помали приходи во буџетот, дали ќе намалиме стапката на ДДВ или не, дали ќе намалиме акцизата, туку дали собираме доволно средства за да овозможиме развој на оваа држава и на ова. Користиме, претпоставувам. Сигурно, сигурно во рамките на тоа. Тоа е клучното. Значи, сѐ уште ние, доминантна сваќање ни е дека даноците значат одземање на доход, а не шанса за развој. Како да ја смениме тогаш таа матрица? Е, па, треба да се смени буџетската политика и даночната политика. Тие се клучни во сферата на јавните финансии. Памтите вие да има некогаш некој настан во кој се зборува каква буџетска политика ни треба? Нели, ние од друга страна 15 години возиме со рамен данок и со намалени даноци, кобајаги тоа остваруваме, даваме шанси за развојот на бизнисот. Јас мислам токму обратното. Погледнете го стапките на развој во овие 15 години. Тие едвам се движат 3,2, 3,4. А за да И далеку од оние 5, 6 кои што ни требаат. 6, 7 кои ни требаат да се наредиме меѓу државите кои остваруваат вистински развој и кои се грижат за своите граѓани. Инаку, со ваква стапка и со ваква буџетска и даночна политика, практично ние само животариме, не ги сменуваме работите кај подобро, односно во подобро, во смисла за поголемиот дел од населението. Што сака да кажете тогаш, да се зголеми стапката на ДДВ, да се има прогресивен данок, да се има повеќе пари во буџетот. Во буџетот и ќе И да се даваат од буџетот на оние кои оваа криза најмногу ги погодува. Тоа е смислата на. Дури јас мислам дека, ајде, не е сега убаво да во кризна време ги сменуваме стапките нагоре, но штом заврши оваа криза, Македонија мора да оди со зголемување на ДДВ и акцизите, за да, ако сакаме да оствариме она што е клучното за фискалната политика, а тоа е развојот на оваа држава и на ова општество. Која влада, кој политичар би сакал да направи такво нешто? За тоа му се веќе со потпис нотарски заверено дека ќе ги изгуби изборите. Да, ама треба да Кој ќе ја плати таа политичка цена? Да, треба да една влада која ќе рече: „Следните избори не ме интересираат.“ Нели, имаме ние во Полска, во други многу источноевропски земји, кои доаѓа влада на, нели, и викаат: „Следните избори не ме интересираат, ама ова ќе го направам.“ Е, сега, гледате Полска кај отиде. За на долг рок, так. Дури јас сметам дека зголемувањето на даноците е штетен и за бизнисот на долг и на среден ред. Они се занесуваат дека денес, малку ќе ми земе, ама од она што е општествена новосоздадена вредност од која тргнуваат, нели, основите на развојот, кај нас не се почувствуваат. Најмногу тоа го почувствуваат и самиот бизнис. Само на среден или на долг рок. И сега, според вас, кои ќе бидат ефектите од овие мерки со намалено ДДВ и со намалена акциза? Е, па, Дали финалниот производ очекувате да поевтини? Дали ќе почувствуваат самите граѓани? Абе, види, не треба да почувствува оној кој има пари и да го наполни до врв своето возило, туку треба во ваква кризис да почувствуваат заштитната рака на државата оние кои се со најниски примања. Имавме некои две недели намален ДДВ на горивата, сега имаме акциза намалена, ќе се почувствува ли нешто од овие мерки? Кој е вашиот став? И што конкретно? Па, дефинитивно, во обидот да се ограничи и амортизира инфлаторниот притисок и растот на цените, владата се обидува да искористи дел од мерките кои стојат на располагање. Пред две недели имаше намалување на ДДВ-то од 18 на 10 и логички беше и да се очекува ова како втора мерка, намалување на акцизите, иако не можеме да очекуваме некои драстични мерки, имајќи во предвид дека геополитичките тензии сѐ уште не престануваат и имаме притисок на берзанската цена на горивото, а уште повеќе над сите, нели, целиот свет виси неизвесноста околу тоа колку ќе биде одржливо и снабдувањето на долг рок. Така да, мораме да бидеме и, нели, свесни дека сепак државата во делот на инструментариумот и фискалните мерки има ограничен простор, имајќи предвид дека и буџетот можеби не е во најдобра кондиција, стигнуваат голем дел на обврски за исплата, а и неговата нефлексибилност заради социјалните трансфери. Така да и владата у суштина во делот на фискалните мерки и нема премногу маневарски простор за да може да се почувствува посериозно намалување. Како и да е, и тој простор она го користи, а какви ќе бидат ефектите, сепак пред сѐ зависи од берзанските цени и какво ќе биде снабдувањето со гориво. Прашањето сега ми е, да, имаше некакво стабилизација или не толку големо зголемување на цената на горивата по намалувањето на ДДВ-то. Меѓутоа, останатите или најголем дел од производите и услугите кои што ги користат граѓаните добија нови повисоки цени. Дали сега со акцизава ќе може да се стопира нов бран на поскапување или тоа трговците нема да го земат здраво за готово? Јас лично не сум оптимиста, затоа што многу тешко се стабилизираат и враќаат цените. За тоа ќе треба навистина и наредниот период да докаже дека нема да има, нели, пораст на цената на горивото, затоа што фактички сите одат од така наречените инфлаторни очекувања, односно сите очекувања однапред ги вградуваат во цената, сакајќи, нели, товарот на инфлацијата да го пренесат на крајните потрошувачи или на другите економски оператори кога станува збор за бизнис кон бизнис. Оттука овие инфлаторни очекувања сѐ уште се високи и ја лично не очекувам дека во наредниот период ќе почувствуваме некое позначително стабилизирање на цените, а секако дел од умешните трговци и економски оператори го користат дури и овој момент да остварат и екстра профит. Или превентивно да си го зачуваат ќарот. Па тоа превентивно е баш она што го кажав во инфлаторните очекувања и фактички сето тоа само ја билда инфлаторната спирала, некаде оправдано, а некаде, ете, заради шпекулација или евентуално за хеџинг и заштита од некој иден ризик, нели, да товарот не падне на самиот оператор. Мислам дека веќе државата треба да размислува и за евентуално друг систем на мерки, можеби не од делот на фискалната сфера, оние кои се и веќе дадени како предлози и некои држави веќе ги користат во делот околу рационалноста, рационализирањето на користењето на горивата, бидејќи мислам дека граѓаните и бизнисот се повеќе загрижени околу одржливоста на снабдувањето во следниот период, имајќи во предвид, како што кажав, дека сѐ уште немаме јасна слика дали протокот и дистрибуцијата и транспортот на горивото ќе се одвива непречено во иднина.